Добре дојдовте во уште едно мое видео каде што правиме food review денеска на Royal. Тука сме со мојот пред се другар, после тоа спонзор и соработник. Многу сум гладен, брат, одма мора да се отвора. Марче е гладен, така да. Што јадеме денеска? Јас и Марче јадеме најпознатото у Royal Burger, Crispy Chicken. Само да видиме кое чиво е. Што друго ако не crispy од Royal? Баш така. Некој слушнав сакал wrap, не знам што, ама crispy си е crispy кој јадеме од Royal. Е, прва критика, одма, чекај. Одма утињаат, секој пат утињаат. Све стаи. Одма ги. Им реков на пола, само марула да има и само розев сос, све има, значи. Чекај да видиме дали утнат. Ајде да видиме. Нормално дека е утнат. Нормално. Не. Твојот овој? Да. Е, него не му го утнале, мене ми го утнале. Земи си го тој и сега јас ќе вадам. Е, видео ќе биде. Абе, саш, земи го овој, брате. Не бе, не јадам ни тој кари. Сега ќе пробаме, ќе ви кажеме дали е убаво. Прва критика, секогаш утињаат, нарачка. Да, Royal многу често утињаат нарачка. Не бе, тоа е биолошки, слободно фрли, ќе. Не, да не ти чепкам. Добро иде. Малце штедат на Да? Нова. Кари? На патлиџан. Едно парче се. Абе, пријателе, па ги фрлив сите патлиџани, што не си ги стаи. Не бе, лаба. Да. Три, четири. Добро е, стварно. Мене многу ми се свиѓа, ова е многу нездраво. Сите знаете дека е многу нездраво. Не треба често да го јадете, а може да се почастите у сабота. Помош? Ова е за тебе. Не, тоа не го збориме. Што мислиш, Марче, до сега? Квалитетот им е топ, ама секој пат грешат, секој пат. Тоа не ми се свиѓа. Е, ја добро, со кари. Со пет има? Дај понамо се слушнеш. Мислење? О, о, о. Нема салфети. Ето уште еден проблем. Значи, многу е добро. Има, има. Има. Ево тука. Марче, само едно нешто ти фали. Ја, па добро. Љуто. Значи, кари. Мора љуто да има. Чили нешто. А, Кари љуто. Да. Чили ти стават на карито, прејако. А тој им го кажуваш да ти нарачаат, така плюс. Значи добро е. Вкусно е, ама заебаваат многу. Зашо не даваат добри нарачки, не ги погодуваат. Не ги погодуваат нарачките, затоа е така така. Оценка? Се вкупно, така? Се вкупно од 1 до 10, оценка од Марко. 5. Јас ќе им дам еден 6, зашто не се мид, ама не се ни нешто прејаки. Пишете вие во коментарите што мислите за Royal. Ова не кошташе два криспи и два помфрита 430 денари. Не е скапо. За да се најадат двајца е таман. Таман. Да. Таман. Добро, сега ќе... Иначе кога колите не се спонзори, All Roll е спонзор. Доле у дескрипција имате линк од All Roll, имате завеси, ролетни, венецијанер, комарници, Вариолајт. Вариолајт, Се што сакате на прозор. Се што сакате на вашите прозори. И монтажа, нормално. Така? Да. Во дескрипција имате линк и ако го спомнете видеово или стримовите што ги правам секој ден, Имате 10% попуст. Може и поише, ќе ви кажат на телефон. Или на лице место. Или на лице место, кога ќе нарачувате. Брат, ова само ми отвори апетит мене, брат. И мене исто. Имам уште да земеш. Дека треба уште по едно да земеме, сигурно. Бев јаден пред ова, јадев и пак сум гладен. Уште едно ќе јадеме, шо? Уште по едно. Уште по едно. Иначе, дечки, сакам да ви кажам дека со Марче мислевме дека ќе се најадеме со по едно криспи. Марче е уште гладен, јас сум уште гладен, а не бев гладен, само ми отвори апетит. Така да, 430 денари да плативме, ама не се најадовме. Вие размислете дали тоа вреди или не вреди. Криспито го видовте, го знаете. Тоа беше тоа за ова food review. Ставете subscribe, ставете лајк, ако сакате уште вакви видеа. Коментирате доле во коментарите дали ви се свиѓа видеово, дали сакате да гледате што јадеме, каде да одиме да јадеме и тоа е тоа. Гледајте ги стримовите секој ден. Имате поздрав од Марче, Ведран и Даци. Се гледаме, дечки. Се гледаме, дечки, лајк, саб и шер. Обавезно се гледаме, поздрав. Чао, чао, дечки.